континуирано вложуваме во рамномерен регионален развој и јакнење на инфраструктурата во секоја општина во државата, со единствена цел подобрување на квалитетот на живот и на условите за живот на локално ниво. Денеска сме тука во Крива Паланка, во мојот роден град, и една од општините офатена и преку 23-те проекти преку програмата ТАФ, одлуки кои што ги донесе владата овој месец. Ова се проекти за граѓаните, проекти за инвестиции во локална патна инфраструктура, водоснабдителна мрежа, канализациони мрежи и системи, реконструкција и изградба на градинки, училишта, спортски објекти и се она друго што исто така гледаме дека се гради во и околу Крива Паланка. Како што каже градоначалникот, после децении и многу години овде имаме целосен бум во градежништвото. Преку овие проекти во Крива Паланка ќе се гради улицата Вршачка во населба Долно Грамадје, каде што договорот веќе е склучен и ќе започнат активностите. Дополнително планирани се и реконструкции на улиците во населба Чифлик и Мизовски Ливади, каде што одлуките на влада ќе следат во следната недела и ќе бидат подпишани договорите. Овие инвестиции се важни за олеснување на пристапот на граѓаните до своите домови и гравитацијата кон централното градско подрачје. Со финансиска поддршка од Светска банка преку проектната единица се комплетира реконструкцијата на градскиот плоштад и парк овде во Крива Паланка, инвестиција вредна над 48 милиони денари, и денеска градоначалникот веќе соопшти дека во име на владата го предадовме новиот дополнителен договор за грант на околу 6 милиони денари и со дополнително учество на општината целосниот овој проект треба да биде завршен до 30 август и представува еден од најкрупните капитални историски проекти според мене за градот и за сите генерации во Крива Паланка. Дополнително преку програмите на Министерството за локална самоуправа се одобрија проекти за реконструкција на домот на културата во Крива Паланка, кој што 30 или 40 години беше оставен на заборавот на времето и воопшто не е инвестирано ништо во него. Исто така, напомена градоначалникот дека е одобрен и проектот и започнува реконструкцијата на фасадата на градскиот музеј, кој што гравитира исто така околу градскиот плоштад и парк, со што целокупното градско подрачје на Крива Паланка добива сосема нов, модерен, урбан и европски лик. Обезбедуваме нови и современи простории исто така и за најмалите. Во тек е доградбата на детската градинка Детелинка, исто проект кој што се одвива преку Министерството за труд и социјална политика и со поддршка на општината. Овие проекти се значени за жителите на секоја општина заради унапредување и на културниот развој, на социјалниот, образовен и културен живот во секоја општина. А тоа особено беше битно за Крива Паланка. Преку Министерството за транспорт и врски, а финансирано од Светска банка, исто така денеска го информирав градоначалникот дека е одобрен и ќе започне проектот за кој што аплицираше општината, а ќе биде преку програмата на Светска банка и на Министерството за транспорт и врски, а тоа е патот до градските гробишта, кој што исто така е битен за граѓаните и за општината. Во Кривопаланечкиот регион се инвестира буквално во секоја област и во секое населено место, во се што може да придонесе во подобар живот на граѓаните. Преку три проекти, како што беше нотирано, се изведува изградбата на минор коритото на Крива река со околу 40 милиони денари, проект кој што се одвива и во неколку фази. Паралелно, во Кривопаланечкиот регион се реализираат и инфраструктурни проекти за изградба и реконструкција на патишта. Поврзувањето на локалните и регионалните патишта се главните коридори за поврзување со соседните земји, а со тоа и со земјите од Европа. И тоа е наш стратешки државен приоритет. Токму Кривопаланечкиот регион е сврзникот на меѓународниот транспорт и превоз со Европа. Во изминатите 4 години, дозволете да подсетам дека се преземени најкрупните инвестициски инфраструктурни проекти во овој регион во последните 40 години. А тоа е рехабилитацијата на регионалниот пат Крива Паланка Огут, кој што оваа година довршува, и целосно регионалниот пат од Крива Паланка кон Голеш.
завршена е рехабилитација на регионалниот пат Ранковци-Крива Паланка во должина од 21 километар, инвестиција која што тежеше околу 2 милиони евра. Завршена е или пред крај рехабилитацијата на делницата Узем Туранница, паралелно се гради новиот експресен пат Крива Паланка Ранковце, како и најинтензивните активности во овој регион, кои што послед децении се одвиваат, се на државниот пат и проширувањето со трета лента на истиот од Крива Паланка до Деве Бајер. Се реконструираат и двете делници преку два лота на магистралниот пат Куманово-Страцин, преку грант на Европската унија и преку јавното предпријатие за државни патишта. Сите овие инфраструктурни проекти се слика за тоа што владата и сите ние сме насочени токму кон овој регион околу Крива Паланка и се овие проекти кои што за прв пат историски и генерацијски се реализират после 40 години. Овие проекти се пример како треба да се грижиме за сите граѓани, за своите сограѓани, за сите региони и за развој токму на овој регион, но и за одржливиот раст и развој на секој дел од државата. Денешната посета на Општина Крива Паланка, прва како официјална посета во овој период, како подпредседател на владата, ја искористив за работен состанок со градоначалникот Бојан Чумицевски, со неговиот кабинет, на кој што разговаравме не само за тековните и за идните проекти, туку и за она што Општината го има преземено во поглед на задолженијата и препораките од владата за кои што произлегуваат од планот за борба против корупцијата. Општина Крива Паланка досега има подготвено годишна антикорупцијска програма која содржи мерки за превенција и сузбивање на коруптивни дејствија и акцијски план како тоа да се направи. Ова е единствената општина која има подготвено акцијски план за реализација на сите овие мерки. Во фаза на објава на општината се и интерните процедури за јавни набавки, финансиски извештаи, ревизорски извештаи, кои што ќе бидат дополнителна вредност на квалитетните и транспарентни јавни политики. Според рангирањето кое што го спроведовме за објава на потребните 22 категории на документи за отвореност и активна транспарентност и достапност на сите информации до граѓаните, Крива Паланка во секој едно рангирање е меѓу првите високо рангирани општини. Така и ќе се продолжи во наредниот период. Продолжуваме да работиме на доближување на локалната самоуправа до граѓаните и ставање во полна служба на интересите на секој граѓанин на општината, бидејќи токму тие се местата каде што секојдневно граѓаните имаат потреба од сервис и услуги, а ние сме тука за сите граѓани, и како влада, и како општина. Благодарам. Добар ден, почитувани представници на медиумите, почитуван подпредседател на владата на Република Северна Македонија и вице-премиер за борба против корупцијата. Имам особена чест и задоволство што денеска сме домаќини, односно сте во вашиот роден град. Денешната посета покрива она што беше главна тема и акцент, а тоа е планот и временската рамка за борба против корупцијата на локално ниво, кој што го усвоивме како локална самоуправа. Разговаравме за многу други тековни и актуелни проекти. Она што можам да го соопштам и за кое што како новин или радосна вест денеска и го обзануваме, се дополнителните дообезбедени околу 6 милиони денари, односно со наше собствено учество околу вкупно 8 милиони денари, со кои што ќе ги докомплетираме сите започнати активности на градскиот парк и плоштад. Воедно, сакам да напоменам и да замолам уште мало трпение кај целокупната Крива Паланечка јавност околу целиот сообраќаен метеж кој што се создаваше во изминатиот период, дека проектот ќе мора да заврши до 30 август, што е и крајен рок за завршување на сите активности. Тоа е еден од проектите со кој што сакаме да промовираме Кривопаланичкото поднеби, Кривопаланичката култура, затоа што во исто време, напоредно преку ова што е реализација на проектот Крива Паланка Источна порта кон Европа, ние напоредно преку Бирото за регионален развој и Министерството за локална самоуправа деновиве подпишавме уште два значајни договори за грантови. Едниот е во висина од околу 1,5 милиони денари за реновирање на фасадата на локалната установа Музеј на град Крива Паланка, а вториот е во висина од околу 4,5 милиони денари со кои што после 40 години ќе се изврши реновирање на киносалата при Домот на културата. Освен овие проекти кои што се во сфера на културата, сакам да ги потенцирам сите оние активности кои што се случуваат на инфраструктурен
план, а се непосредно поврзани со подобрувањето на живењето на локално ниво. Имено цирка со сите дообезбедени средства кои што се со последните проекти за регулацијата на Крива река, инвестираме во околу 40 со околу 40 милиони денари во регулација на околу 2 километри на течението на Крива река, но и дополнителни содржини кои што се наоѓаат на овој потек. А напоредно на тоа се случуваат и други проекти кои што се во руралните средини, а се случуваат благодарение на добрата соработка која што ја имаме и покажавме како пример како треба да действуваат во спрега централната со локалната власт. Благодарам за сето она што до сега како влада е направено и за Крива Паланка и за регионот во целина, затоа што ваков градежен бум во изминатите години кривопаланчани не паметат и се надевам дека и во следните години ќе проложиме со истото темпо и развој, а Крива Паланка ќе стане едно пријатно место за живење во кое што младите, но и сите останати генерации ќе го чувствуваат како своје и ќе останат да ги градат своите идни поколенија. Ви благодарам.